Јавниот здравствен сектор во Македонија се соочува со загуба на персонал, особено специјалистите кои заминуваат или во приватниот здравствен простор или во странство. И покрај обезбедените поголеми плати, здравствениот сектор трпи загуби кои се најголеми кај лекарите специјалисти. Има потреба и од поголема специализирана обука за користење на здравствена опрема. Стои во извештајот на Европската комисија. Значаен дел од содржината на извештајот на Европската комисија посветува и на средствата кои се уплаќаат од граѓаните и тие се приближно една третина од сите здравствени услуги, но на граѓаните тие назад не им се рефундираат. Во анализата која се посветува на болестите од потежок вид, Европската комисија констатира. Нивото на финансирање за скрининг на рак е недоволно, а податоците од националните и регионалните регистри се недостапни. Националната програма за рано откривање на рак доправа треба да се имплементира, но ова се потребни пари и за ова посветеност со цел да се усогласат националните правила со правилата на Европската унија. Велат од Европската комисија. Сепак, нашето здравство во очите на Европската комисија има и посветла страна, а тоа е во сегментот преносливи болести, за кој се вели дека во еден дел е усогласено со правото на Европската унија, но при тоа се препорачува нова стратегија. Но ова не ја менува генералната слика, бидејќи условите и прескапото лекување за граѓаните и натаму остануваат голем проблем.